Преку 500 деца од ромска националност само во Виница во изминатите 12 месеци биле активно вклучени во проектот Инклузија на деца Роми, кој го спроведува градинката Гоце Делчев, а во соработка со Ромскиот едукативен фонд од Будимпешта во рамките на Декадата на ромите. Нови 20 дечиња ќе имаат бесплатна предучилишна социјализација и во 2019 година. Деновиве во Министерството за труд и социјална политика, директорот Наташа Анакиева и градоначалникот Ивица Димитров потпишаа нов договор со Ромскиот едукативен фонд. Значи, продолжува проектот да функционира. Значи, го потпишавме со Едукативниот ромски форум од Будимпешта, кој проект трае од 2006 година. Значи, во него ќе бидат вклучени 20 деца ромчиња на возраст од 3 до 6 години, сѐ со цел, значи, да се подигнат сфаќањата, размислувањата на родителите, да нема бариери, значи, за дечињата во предшколските установи, како, нели, предуслов за солидно и добро образование. Во петте објекти на виничката градинка во моментот се згрижени околу 400 деца. Листа на чекање нема, а дефицитарниот технички и стручен кадар се комплетира. Листа на чекање моментално, значи, нема. Сите барања што беа поднесени во септември месец се одобрени, значи сите дечиња се вклучени во воспитните и јаслените групи. А моментално се запишани 430 дечиња, од кои, значи, има и во други. Во 2019 година се активира и Центарот за ран детски развој во село Лески, каде се очекува да бидат згрижени децата од предучилишна возраст од село Лески, така да и од поголемите села уште Јакимово останува приоритет и во најава за изградба на објект за згрижување на најмалите.